прва прозивка на припремите. Припремите ќе се одвиваат во Тетово. Тука ќе се изработат цели припреми, со тоа што имаме закажано шест контролни натпревари. Околу играчите, шест играчи имаат заминато од претходната полусезона, четири засилувања имаме за сега. Се работи на тоа да донесат уште некој играч управата. Целта е да се обезбеди директен опстанок во лигата, да не идеме како претходните години кога сме биле преку бараж или до последно коло да се бориме. Ќе пробаме што порано да го обезбедиме тој опстанок сигурен, така да ќе се подготвиме како што треба. Има доста време, мислам дека на 21 е почеток на сезоната, така да имаме доста време до тогаш и ќе се спремиме како што треба. Денеска почнуваме со зимските припреми. Ќе тренираме секој ден нареднава недела. Ќе има потешки тренинзи, кои што ни кажа Петар, што е тренер на Голмани. И се надеваме дека во оваа втора полусезона ќе имаме подобри резултати и цел ни е директен опстанок во оваа втора лига.